Кочанската гимназија денеска ги пречека учениците и професорите од Полска и Романија кои се учесници во проектот „Јас сум херој“, финансиран од Еразмус Плюс програмата. Во рамки на активностите предвидени за овој проект, учениците ќе се запознаат со кочанските средношколци и ќе реализираат дел од програмата за работа за успешна реализација на овој проект. Од денес па во наредните шест дена во нашето училиште, во рамките на проектот „Јас сум херој“, поддржан со финансиски средства од Европската програма наменета за развој на образованието Еразмус Плюс, во нашиот град ќе се одржи краткотрајна размена на ученици и наставници во која ќе учествуваат три држави, од кои Полска, Романија и нашата држава. Во нашиот град ќе пристигнат 21 ученик и осум наставници. Идејата на проектот е промовирање и зголемување на свеста на младите за директна корелација на здравиот начин на живот со нивното здравје, а целта на проектот е да ги извести младите за ризиците кои произлегуваат од нездравиот начин на живот и да развијат здрави ставови преку голем број активности кои ќе се спроведуваат првенствено во училиштето, но и надвор од училиштето. Се надеваме дека можноста да во наредните неколку дена бидеме домаќини, да се дружиме и соработуваме со нашите колеги и ученици од споменатите европски држави. Гостите ги пречека директорот на Средното општинско училиште Љубомир Гацов, како и професори вработени во гимназијата Љупчо Сантов, а учениците и професорите ќе бидат во работна посета на Кочани во наредните шест дена.